Знаеш ли кај се победата? Илија. Благодарам. Колега Мисовски, пред 5 минути, ако беше толку убеден премиерот дека ќе добиеме датум за преговори, прво демек во јуни, па во октомври, па не во октомври, во декември, ќе кажеше: „Да, ќе поднесам оставка.“ Ма што вели? „Не, нема да поднесам.“ И тогаш ќе биде пак и во октомври, и во декември истата песна, округло па на ќоше. Да, ќе биде блескаме, да, никој не не блокира, ама не почнуваме. Мисовски, ние кога имавме блокади, имавме блокади само од Грција и толку. Сега имате 10, 15 земји кои што не ви го кажуваат јавно тоа, но да, знаете дека има такви блокади, дека секој ден растат и се зголемуваат прашањата кои што се спорни за Македонија. Затоа што овие бруки секој ден кои што ги имаме во Македонија, да, се слушаат и во странство. Да, затоа што кога градоначалник на Шуто Оризари тепа човек, кој што тепа човек во своја канцеларија, Благодарам. се скрие. А недела дена нема реакција никаква. Никаква.